Јас туку што доаѓам од седница на Градскиот одбор на Сојузот на борците. Ние имавме денеска годишно собрание, каде што и разгледавме што сме направиле во минатата година и што треба да правиме за во иднина. Меѓутоа, нормално во една ваква ситуација ние не можевме да не се запреме и на една најактуелната ситуација што е во моментов во земјата. Тоа се изборите. И морам да ви кажам дека едногласна беше одлуката на градскиот одбор да се поддржи опозицијата на овие парламентарни, на овие локални избори. Сметаме дека тоа го правиме од две причини. Прво, ние по природа сме антифашистичка организација, организација која е лево од центарот. Тоа е едната причина. А втората причина е, бидејќи ние во овој момент, во владењето на оваа гарнитура, бевме омаловажени, маргинализирани. И ние тоа го чувствуваме многу тешко и затоа нашата определба е јасна, сосема. Ние едноставно не можеме да бидеме изневерени самите себе си. И мислам дека целокупното членство на Сојузот на борците и сите оние што ги почитуваат придобивките од народноослободителната борба ќе застанат на оваа страна на која застана денешната наша седница. Благодариме. Благодариме.